And you see cars with kako se odvijaju situacije na tim vojnim fronteve, ljudi kada što gine ti se ubivani na dvorne ulice, djeca vo vključ, i civili vključeni vo, znači ubijeni vo automobili, tako na tako. Tu imamo fotografije od jedna posebna ulica i gdje vidite masakar i tijela na sekade. Во целиот град, масакри имат не целиот град, но ќе тоа ме повикуваат, ми покажуваат работи и влечат во различни насоки, има многу мртви тела, има бариери, како чувствата. Би сакала да ви кажам дека е ноќна мора, па дури во успорен на снимак, значи нема птици. Колку од овие медиуми реално презентираат вести од Украина? Две петини, но војната, самата во Украина, како е покриена, како е презентирана во, на македонските гледачи и македонскиот народ тука, дали е тоа презентирано како сад, ја почна војната во Украина, тоа што од самиот почеток беше пропаганда, така што јас дојдам од Бугарија и сум тука во тој регион и гледам дека се уште и покрет сета ова е колекција која што имаме како доказ зашто се случува пропагандата е се уште многу силна.